Добро утро на сите, каде и да сте. Какви ти се мислите, таков ти е животот. Еден маж се возел во својот автомобил и си размислувал: „Мојата жена постојано мрчи и приговара. Шефот ми е глуп. Пријателите ми се издајници. Животот ми е катастрофа. Работата ми е очајна.“ На задното седиште седи ангел, запишува и размислува: „Колку чудни желби има овој човек. А што е уште пострашно, секој ден се истите. Но што е, тука е, мораме да му ги исполниме.“ Ако вистински сакате да го дознаете значењето на зборовите „какви ти се мислите, таков ти е животот“, сетете се понекогаш на оваа приказна. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.